Почитувани, ДПМНЕ влезе во влада со ДУИ. Паднаа во вода сите изјави на Мицкоски, драматизирања и лажни обвинувања. Целата јавност добро се сеќава на изјавата на Мицкоски по лидерската средба. Прифаќаше сѐ под еден единствен услов: ДУИ да не биде дел од владата. Еве денеска, почитувани, ДПМНЕ седна во влада со ДУИ. Мицкоски излажа. Министрите на ДПМНЕ денеска не знаеа што да прават, дел присуствуваа на конститутивната седница на техничката влада, дел побегнаа. Но како и да е, одлуките на конститутивната седница поминаа едногласно. Суштината секако не е во тоа дали министрите на ДПМНЕ му се поклонија на Талат Џафери, туку зошто беа сите тие лаги и лажно креирани драми во општеството. Нека излезе сега пишманаџијата Мицкоски и нека им објасни на граѓаните, но и на неговите членови, зошто ја проблематизираше техничката влада кога на крај влезе во влада со ДУИ. Чуму ги бојкотираа своите кандидати за министри во Македонското собрание и не гласаа за техничка влада. Кому му служат овие незрели и политички уникатни чекори што ги нема никаде во светот? Мицкоски, почитувани, нема став. Мицкоски нема ниту политички капацитет да донесе некаква одлука. Дефинитивно не знае што со себе, ниту со партијата. Почитувани граѓани, манипулацијата и лагата се белег на ДПМНЕ и Мицкоски. Ништо не е променето во ДПМНЕ. Во оваа партија едно се говори, друго се мисли, трето се прави. На Мицкоски не може да му се верува. Благодарам.